Окей. Добар ден на сите и сакаме да гледајте на пресконференцијата по повод презентацијата на детскиот алтернативен извештај за состојбата со правата на децата во Македонија. Инаку денеска на 20 ноември се прославува навсекаде во светот Светскиот ден на детето, затоа што токму на овој датум пред 31 година Организацијата на Обединетите нации усвои Конвенцијата за правата на детето. Оваа конвенција е еден од најшироко ратификуваните договори во целиот свет и истиот поставува минимум стандарди кои што секоја држава потписничка која што подпишала треба да им ги обезбеди на децата за да осигури дека тие живеат во добра состојба. Всушност детскиот извештај дава еден детален увид за тоа како оваа конвенција се спроведува во Македонија од перспектива на самите деца. И истиот беше поднесен до Комитетот за правата на детето во Женева, кој што е всушност едно експертско тело на Обединетите нации, која го следи спроведувањето на конвенцијата во секоја од државите подписнички на конвенцијата. Во наредните неколку месеци комитетот ќе се сретне со децата, со невладините организации и други чинители кои што имаат поднесен алтернативни извештаи, како и со представниците на владата и по сите овие средби и разгледувањето на наодите од сите чинители ќе донесе низа препораки кои што понатаму ќе ги достави на државата и истата треба да ги следи со цел напредување на правата на децата во периодот кој што следува. За комитетот наодите и информациите од децата се исклучително многу битни заради тоа што децата се експерти во својот живот и тие најдобро можат да ни кажат што им недостига и што треба да биде подобрено. И од таа страна, овој извештај е еден од тие извештаи кои што комитетот ќе ги зема сериозно предвид во правењето на препораките. Според нас, истиот представува задолжително четиво за сите оние кои што се грижат за добросостојбата на децата во Македонија и од тука се надеваме дека со внимание ќе ја проследите презентацијата на децата. До сите вас имаме една молба, тоа е која ќе ги правите прилозите да им се даде да децата се стават во прв план наместо ние возрастните, заради тоа што ние секојдневно го имаме медиумскиот простор за нас, а тоа не е случај со децата. На крај ќе имате исто така можност да им поставите прашања доколку имате такви прашања. Така да повелате. Едина? Здраво и добродојдовте на детската пресконференција на првата детска амбасада Меѓаш. Јас сум Едина Мефтаровска, ученичка во основното општинско училиште Пенестија во општина Дибар. Денес имам задачата најчесто да бидам домаќин на оваа пресконференција на која ја заедно со уште 11 деца ќе го презентираме детскиот алтернативен извештај за детските права и состојбата на истите во Република Македонија и на кој работиме по долго време. Но пред да почнеме, најпрво би сакала да ви се заблагодарам за вашето присуство и за вашиот интерес за откривање на оваа за нас многу важна тема во мое лично име, во име на сите автори и секој имаме Меѓаши, координаторите Јорданка Червенкова Прековска и Баска Војачи кои беа тука со нас во текот на целиот процес и не поддржува. Јас работам на поведот, кој што е на поведот на овој извештај. Сега, ако можете да го пуштите. Долго време детските права беа прекршени, непочитувани, а децата кажни неслободни. Сите своите желби не ги искажуваа. Живеа во свет имен, кажем, без родителска грижа. Често одредена група на деца секогаш ги омаловажува и ги осудува поради нивниот физички изглед. Никој не се дружи со нив, не ги сака. Но сето ова мора да се смени. Ниедно дете не смее да биде дискриминирано. Затоа, голем број на деца од различни градови заедно со тимот на првата детска амбасада Меѓаши подготвиле извештај за состојбата со правата на децата. Ги охрабруваме децата на кои им се прекршени правата да се јават на SOS телефонот. За извештајот. Со заслуга на истражувањето во кој учествуваа 1000 деца од цела Македонија, автори се 13 деца кои ни го представат извештајот во наредните теми. Работиме на 7 теми, тоа се запознање со правата на децата, насилство врз децата, дискриминација, слободно време, деца на улица, образование и животни средства. Јас исто така работев и на првата тема која се вика запознаеност врз детските
права и нивно почитување. Околу 63% од децата слушнале за Конвенцијата на правата на детето. Голем број од децата со за нивните права слушнале од училиште, од интернет, од дома, од телевизија, од роднини и пријатели, од невладина организација, од вестник или списание, од радио или од нешто друго. И над 90% од децата слушнале треба да знаат повеќе за нивните права, но според мислењето на децата, околу над 90% треба и возрастните повеќе да се едуцираат и да знаат повеќе за детските права. Тоа беше толку од мене, а сега за наредната тема, насилство врз децата, ќе ни известат Клара и Евгенија. Добар ден, јас сум Клара и според нашето истражување повеќе од 10% од децата биле жртва на насилство, а околу 22% познаваат некој кој бил жртва на насилство. Децата во Македонија се жртва на различни видови на насилство, вклучително педофилија, психолошко насилство, сајбер насилство, вербално насилство, семејно насилство и врсничко насилство. Врсничкото насилство е една од најчестите форми на насилство која се случува во училиштата и местата на живење на децата. Еве што некои од децата кажуваат во врска со искуства со врсничкото насилство. Како помал, во основно училиште, децата се понаклонни на пресликување на домашното однесување од родителите и се има случајно да влезам во тепачка која нема страшни последици. На дневна база бев жртва на вербално насилство од соучениците и професорите не предзимаа ништо иако беа свесни што се случува. Строго би ги казнувала децата кои вршат физичко и психичко насилство врз други ученици. Затоа, за да не дојде до ваков вид на насилство, Евгенија ќе направи некои од препораките. Здраво, јас сум Евгенија и ќе ви кажам нашите препораки. Наши препораки се да не бидеме пасивни наблюдувачи, да има образование кое е посветено на антибулингот и како да се справиме со истото, да има обработени за одредена област како што се училиштата, улици и така кои ќе спречуваат насилство, да има вработување на квалитетни психолози за насилниците, да нема сајбербулинг и доколку има такво нешто да се обратиме за помош, исто така да има едукација за заштита од педофилија на родителите и децата уште во градин кои од мали носат да се едуцираат за нивната сексуалност. Тоа беше Клара Евгенија, сега ќе ни го представат Евгенија Магдалена за последната тема наречена дискриминација. Здраво, јас и Магдалена работевме на темата дискриминација. Постојат многу видови на дискриминација. Едни од нив се дискриминација по физички изглед, по вера, националност, финансиски средства, боја на кожа и други. Околу 6% од децата рекли дека тие дискриминирале некој поради различни причини. Поголем дел од децата за жал биле дискриминирани, а исто така имало и деца кои биле сведоци на дискриминација. Сите деца треба да добијат помош без разлика дали тие дискриминирале или биле дискриминирани. На дискриминирачите им е потребна помош за да не го прават тоа, тоест за да не дискриминираат, а на дискриминираните деца има потребна помош за да ги надминат травмите и страви. Исто така тие треба да продолжат со животот и да не паднат во депресија, бидејќи тоа не е мала работа и премногу опасно. Магдалена ќе ви ги каже изјавите на децата и исто така нашите препораки. Здраво, јас сум Магдалена и како што кажа Евгенија, јас ќе кажам некои изјави од децата кои биле дискриминирани и наши препораки. Некои од децата изјавиле, например, кога ќе кажат женско, си и треба ти да се грижиш за се, или кога нема да ме сватат сериозно бидејќи сум мала. Ми се смеваше еден случајник поради тоа што моето семејство имаше помалку престижен автономија. По помала ми се има случајно некои деца да ме нарекуваат дебела или заед поради моето тело и заед. Некои од нашите препораки се социализација на дискриминираните групи на деца, домашно и воспитно образовно времежување, интегрирање на сите деца, анонимни хуманитарни акции за децата во финансиски ризик, едуцирање на возрастните, бидејќи сметаме дека тоа е многу важно за детето, безпоштетно ангажирање на наставниците, едуцирање за значењето на финансиите и на децата и на возрастните. Следната тема е слободно време, игра и културни активности, на кои ще ни презентираат Елиса, Сара и Антонија.
слушате? Здраво на сите, јас сум Антонија Теовска од Скопје, ученичка во Основното општинско училиште Стигналот. Јас работев на темата слободно време и игра и затоа денес ќе презентирам нешто малку за тоа детско право. Уживајте. Правото на слободно време и игра е загарантирано детско право со Конвенцијата за правата на детето. Каде Обединетите нации ја класифицираат детската игра не само како потреба, туку и како родено право на секој дете. Детската игра е необходна за развој на социјалните, емотивните и телесните способности на детето, а родителите мора да почитуваат тоа право. За жал, приликите во многу општества за такви вида на децата им е оневозможено уживањето на тоа право. Но борбата за исполнување на детските права секаде за секој дете не го не завршува. Некои од изјавите за подобрување на околината и за состојбата на нивната околина се ни треба повеќе деца за дружба во околината, не достигаат игралишта во моето место на живење, ни треба повеќе слободно време, не се чувствувам доволно одморено поради тоа што имам многу училишни обврски и ни треба повеќе места за дружба, например кина и базар. Ти благодарам. Здраво, јас сум Ерза и ќе зборувам за слободното време, спортот и културните активности. Играта е слободното време со важни компоненти во развојот на децата. Со помош на играта децата растат, учат нови вештини, а понекогаш таа е и показател на некои здравствени проблеми што може да ги има детето. Но не секогаш децата имаат можност да го остават тоа право. Најчести причини се преоптовареност со домашни задачи, помош во семејството, недостиг на одреден места за играње. Што се однесува до спортот и другите културни активности, во нашата земја можеме да кажеме дека членувањето во спортски клубови е привилегија за децата кои живеат во големи градови, додека децата кои се од помалите градови или од руралните средини немаат многу избор. За нив сподувањето повеќе се светува на игри во природа. Благодарам. Здраво, јас сум Сара и ќе кажам некои препораки како да се подобрува состојбата и како децата подобро да го користат нивното слободно време. Нашите препораки. Согледувајќи актуелната состојба, ние имаме некои препораки до родителите и надлежните институции. Да променуваат повеќе време со нивните деца, но при тоа да внимаваат и на времето што детето треба да го поминува со своите вршници. Градење игралишта и спортски терени, а исто така и финансирање на спортски клубови. Организирање културни активности или други настани во соработка со домовите на културата, училиштата или други институции. Благодарам. Тоа беше таа тема. Сега следната тема е деца на улица, која ќе ни ја презентира Матеја. Добар ден на сите, јас сум Матеја Тимовска, доаѓам од Скопје, учам во Основно училиште Стигналот и денес ќе го поделам за програмата деца на улица. Во Република Македонија многу често се учуваат искуство во подобрување на детската права. За жал, не сме толку можна држава за да можеме да ги решиме сите деца на улица, поготово во овие кои се глобално соочуваат со физички малтретирање од страна на нивните родители и литератори, а исто така се дискриминираат на страна на нивните членови на другите. Децата на улица им се помишлуваат основните човекови на основните детски права. Тие се деца без идеи и без нормални услови за живот. Немаат слободно време за игра, не одат во училиште, не можат да тргуваат кога се болни, немаат родителска љубов. Затоа тука се некои наши препораки да подобра и идеален живот на децата на улица. Децата треба да бидат здружени социјални услуги. И имаат родители кои извршуваат насилство, родителите ќе бидат здружени за да валидат нивната деца и повеќе нема да бидат забавки родители на децата. Имаат слободно време за игра, а не да ги поминуваат да навидат и се улици. Да им се обезбеди толку оброк, кој е многу потребен и да ги за детава развој на човечко суштество кој го достигува тоа. Да им се посвети повеќе внимание и љубов заедно со својата тама. Да го стане на некој
бива честенето и во најбрзо време да се допрати потребно образование. Бива голема. Тоа беше тема, сега Матеја, а сега е следната тема образование, на која потреба ние имаме. Здраво, јас сум Моника и ќе зборувам за образование. Значи, образованието игра голема улога во животот на децата, дека тие половина од денот се на училиште, а другата половина се подготвуваат за училиште. Затоа треба да се потрудиме образованието да го направиме со најдобар квалитет. Училиштата треба да ги подготват учениците со решенија за проблеми од секојдневниот живот и да ги земе во предвид нивното психолошко, физичко и емоционално здравје. Сепак не секогаш училиштата ги споделуваат овие цели. Многу од децата сметаат дека она што учат во училиште не им е ниту корисно, ниту интересно. Многу од учениците се преотоварени со домашни, тестови и училишни часови и обврски, кои што сериозно им ограничуваат слободното време, негативно влијае на нивното здравје и ги ограничуваат целост да ги остават своите интереси. Стручните служби не секогаш им се во помош на учениците, бидејќи професорите испраќаат учениците кај педагог или психолог само ако направиле некој проблем. А тоа не е целта, барем ние сметаме дека целта треба да им биде тие да помогнат со нека наша подешкотија, од секојдневниот или училишниот живот со помош на некој нивен совет. И сега еден голем проблем со кој што сите се соочуваме вирусот и тој представува проблеми кога станува збор за образованието. Има деца кои што немаат услови финансиски или социјални за да присуствуваат на часовите, а на нив има кажано само да се сноѓат. Има професори кои што немаат уреди за да одржат убава час. Оние кои што имаме часови, ќе зборам за минатата година, зашто само што почнавме, многу им се дава училишни обврски и тоа не е добро за очите, за грбот, за психичкото здравје и за многу други работи. За овие сите проблеми ние имаме решение и препораки и некои од нив се да му се обезбеди потребната технологија и помош на секој дете, да се намалат програмите со тоа и да не се оптоваруваат многу учениците со училишни обврски, да се направат курсеви за секакви професии кои даваат сертификација со која е доволно да се вработиш, добро соловен материјал за таа струка, да се овозможи секој да го работи онака кој има страст и љубов. Да се промени системот, така што при запишување на факултет нема да се гледаат оцените, туку желбата на личноста, да се запише да получи поа преку интервју или барем оцените од предметите кои не се потребни за стругата, која се наслучува на факултет, нема да се земат во предвид при запишување на истина. Да се извадат предмети кои не се важни за ученик, кои не е стручно определен за тоа, а да се додадат предмети кои ќе учат за важноста на љубов и почита, менталното здравје и областта секојдневниот живот. Да се фират разни стручни училишта и за други професии, од кои што веќе се изградени, каде предавањата и предметите ќе бидат за сешта потребно само за тоа подрачје. Задолжителна посета на квалитетен психолог од училиштата барем еднаш месечно, чисто за разговор, и да има улоги за професори каде ќе се предава за тоа дека оценките не се најважни. Толку од мене, благодарам. Сега ми ќе ви кажам што неколку проблеми и сега по наше решение. Добар ден, јас сум Мија и јас денеска ќе ви кажам нешто повеќе од темата образование. Во оваа тема ние зборувавме за неколку подтеми, како што каже Моника. Како втора подтема ние ги имаме децата со попреченост. Според финалниот извештај ние дојдовме до заклучок дека во многу училишта ги нема потребните материјали за децата со попреченост без проблем да ја следат наставата. Некои од тие материјали се рампа за децата со количка, асистент кој ќе помага на децата за време на часовите и така натаму. Исто така, децата имаат кажано дека во училиштата нема соодветна технологија и драе во писмо или азбука за децата со оштетен вид. Наши препораки за ова да се подобри се државата да одвои пари за да се обезбедат потребните материјали за децата со попреченост без проблеми да ја следат наставата. Како следна подтема, ние ќе зборуваме за недостатокот на ресурси во училишта. За да имаме добро и успешно образование, на нас ни се потребни и соодветните ресурси. Во многу училишта тие ги нема, како децата имаат кажано дека во многу училишта учениците да се искинати и оштетени и биле користени веќе повеќе од 4 веќе. Во оваа група децата ги имаат споменато и недостатокот на технологијата и компјутерите и недостатокот на физкултурните сали во некои училишта. За ова да се подобри, ние дадовме некои препораки, а тоа се да се даваат нови учебници на учениците секоја учебна година, да се изградат физкултурни сали во училиштата каде што нема и да има поголем пристап до технологија во училиштата. И како за крај,
Последно, но не и најмногу важна точка не е хигиената во училишта. Особено во овој период, хигиената е многу важна за да може да се избегнат различни заболувања. Но за жал, во некои училишта таа не се одржува, а во други пак ги нема соодветните материјали за тоа. Моментално хигиената во сите училишта е на многу ниско ниво и за таа да се зајакне, ние дадовме неколку препораки. Редовно да се чистат тоалетите во училиштата, да се вработат повеќе чистачи кои ќе одржуваат хигиената во училиштата, повеќе да се финансираат училиштата, цело време да има сапуни и тоалетна хартија по тоалетите и да се исчисти водата онаму каде што нема питка вода. Ви благодарам. Това беше Мија, а следната тема ни е животна средина на која ќе зборува Јудита. Здраво на сите, јас сум Јудита и сега ќе ви презентирам за животна средина. Проблемите кои што се поврзани со животната средина влијаат негативно врз благосостојбата и развојот на децата. За 2/3 од децата загадениот воздух во зимскиот период представува секојдневни. Исто така истакнуваат дека загадениот воздух влијае негативно врз менталното и физичкото здравје на децата. И поради тоа се приморани да седат затворени во своите домови. Што се однесува до другите проблеми, децата изразуваат големо незадоволство поради нечистите јавни површини, присуството на љубе насекаде, недоволното зеленило, загадените вода и почва, фабриките кои што се наоѓаат во нивното место на живење, дивните депонии, честото палење на љубрето и недостатокот на еколошката свест во државата. Затоа гласно апелираме до сите да се здружиме и да действуваме заедно за подобрување на нашата животна средина и за подобар живот. Наши препораки се идно справување со загадениот воздух, ушумување и одржување на зеленилото, подигнување на еколошката свест на населението, соодветно справување со отпадот, односно негово рециклирање и селектирање или намалување на индустријското загадување. Ви благодарам. И тоа беше Јудита, ние завршиме со нашиот извештај. Благодариме што станавте до крај, ако имате прашање, слободно. Ако нема никакво прашање, тука завршуваме со денешната пресконференција. Благодариме многу што дојдовте. Ќе ви испратиме и дополнително материјали на случајно оваа презентација. Хвала ви.